Од 26 јануари граѓаните ќе можат да располагаат со пензиите преку банкоматите и трговската мрежа. Министерството за труд и социјална политика информира дека пензионерите со јануарската пензија ќе добиваат поголема пензија по основ на усогласување на пензијата со порастот на трошоците за живот кои во второто полугодие од 2020 година, во однос на првото полугодие истата година, изнесуваат 1,2%. Пензиите за граѓаните кои не користат картички ќе бидат исплатени во четири групи, согласно висината на пензијата. За пензии со висина до 11.000 денари, исплата ќе се врши на 26 јануари 2021 година. За пензии со висина од 11.000 до 14.000 денари, исплата ќе се врши на 27 јануари. За пензии со висина од 14.000 до 18.000 денари, исплата ќе се врши на 28 јануари. И за пензии со висина над 18.000 денари, исплата ќе се врши на 29 јануари 2021 година. Зголемувањето на пензијата, велат од Министерството за труд и социјална политика, во номинална вредност изнесува 185 денари на ниво на просечна пензија и 134 денари на ниво на најниска пензија.